Во Кавадарци се одржа јавна панел дискусија посветена на органодарителството во Македонија во рамки на кампањата за подигнување на свеста кај населението. На неа говореа истакнати лекари, но и пациенти кои се спасиле благодарение на подарени органи. Урологија има една успешна приказна долгогодишна. Почетокот е некаде 77 година, до ден денеска трае. И тоа не само од living donor трансплантацијата, него имаме и успеси кај кадаверична трансплантација. Се ближиме до бројката од 100 кадаверични трансплантации направени. Бројката на пациенти со потреба од бубрежна трансплантација е некаде околу стотина активни пациенти и некаде околу 100 пациенти кои што имаат потреба за дополнителни испитувања. Воедно сакам да апелирам дека органодарителството, особено кадаверичната трансплантација, претставува еден најхуман чин. Го испишавме од болница пациент кој што беше трансплантиран, прими орган од починат донор. Кога му кажав каде одиме денеска, негова лична желба и замолница беше да кажеме дека е ваш сограѓанин, дека е жител на Кавадарци и дека е примател на орган и да го поддржиме органодарителството.